Точно, и во земјава наша е машката популација поподложна на кардиоваскуларните заболувања и нешто интересно е според статистика. Некаде на возраст од 35 до 60 години, значи кога би се балансирал соодносот измеѓу малигните заболувања или на кардиоваскуларните заболувања, кај машката популација доминираат кардиоваскуларните, додека кај женската популација доминираат малигните заболувања како главни причинители за смртност. Некаде над 60-тата година од возраста, жените го превземаат водството, за жал, мислам, и доминира смртноста од кардиоваскуларни заболувања кај женската популација. Исто така, во Македонија и женската популација има висок процент на смртност, тоа е некаде до 350 на 100.000 жители, компарирано со Америка, каде што некаде е околу 120.000, 120 починати на 100.000 жители. Значи, сепак постои сооднос 1 спрема 3, на кој што ние итекако треба да работиме за да се подобри состојбата.